Rješenje to je rekonstituiranje na politički čovjek. Jedan od dojenite na amerikanska politička misla Martin Seymour Lipset vo njegovoto kapitalno delo politički čovjek zboruva za повторното реконституирање на политичкиот човек со сите негови атрибути. Политичкиот човек кој може да е умерен, но може да е екстремиста. Тука разработува Липсет цел лепеза на модели кои што може да бидат умерени, но може да бидат екстремни. Може да бидат екстремно леви и екстремно десни. Зборува, например, за фашизам од десните, но и фашизам од левите. Нешто што е абсолютно непознат овде, и исто како што е непознат екстремизмот на работничката класа. Или на селаните, на земјоделци, тоа што сега го гледаме во Германија. Нам ни е потребно, како прво, да сватиме дека реконституцијата на политичкиот човек означува едукација на обичниот човек, негово сваќање за неговите моќи, за неговиот потенцијал и за можноста тој активно да учествува не само преку партија, ова е едена од можностите, туку и со активно менување на севкупниот систем, било да се работи за правен, било да се работи за политичка структура, било да се работи за создавање на сосем нови партии. Ако ние ја исклучиме политиката, тогаш остануваат сите други сфери, но ако во политиката ние ги исклучиме сите кои што не се умерени, тогаш ги исклучиме, значи, екстремите, радикалите, тогаш многу малку останува. Тогаш ние сме го исклучили еден Робеспиер, ние сме ги исклучили партизаните, сме ги исклучили комитите, сме ги исклучили гемиджиите. Само едно спознание на сите тие можности и на човекот кој што во себе го крие дали анархистот, дали радикалот, дали активниот борец, може нас да не доведе до една обнова на политичкиот човек во сиот негов сјај. Затоа што политичкиот човек подразбира и средновековен витез, подразбира и крал, и борец, и Самуил, и Карпош, и Кузман Кабидан, сите тие мора да се сватат како политичари. И денес во секој и во оној работник кој што изгубил работно место, и во оној сиромашец кој што е, не знам, презрен од бизнисменот, ние мора да го разбудиме тој иден ајдо, тој иден комита, тој иден политички човек. Тој политички човек тогаш сам ќе си го најде решението. Како што го нашол Кастро, како што го нашол Франко на крајот на краиштата, како што го нашол Ленин, кој пред неколку дена имаше 100 годишнина од смртта, и кој што ние бевне принудени да ги презреме во епохата на нихилизмот. И Ленин, и Робеспиер, и Гоце, и гемиджиите ги заменивне со Бил Гейтс, ги заменивне со златното теле на берзата. Wall Street го уби мечкен камен во нашите срца. Мора да го поместиме Wall Street, за да дадеме пак место и за мечкен камен и беласица. Се додека Wall Street, се додека плажите на Бали и на Малдиви, не ги мамат нашите умови, нема да има места за новиот револуционер, нема да има места за новиот активист, за новиот милитант. Тоа е таа нова терминологија која ние мора повторно да ја создадеме. И кој што постои во многу земји, во многу историски европски земји, тоа е патот кон ослободувањето, патот кон акцијата. Човекот од акција, политичкиот човек.